Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес ќе останете до крај со нас и ќе го проследите она што го подготвивме како содржина и како информација да го доставиме до вас. Во петокот Сдруженијето Живот со предизвици и Сдруженијето на лекарите по обшта и семејна медицина има пресконференција, значи тие заедно започнуваат кампања за рано откривање на ретките болести која што ќе започне во март. Ке посетат повеќе градови низ земјата, ке започнат се разбира од Скопје и матичните лекари и лекарите по семејна медицина ке ги запознаваат од близку луѓето со проблемите, симптомите и потребите на лицата со ретки болести, за да може пак рано да ги препознаат новите пациенти. Ова е нешто како најава за денешната емисија. Јас би сакала на почеток првин да го слушнеме пресот, излагањата и на Весна Алексовска, и на доктор Драган Георгиевски. Се она што го кажа како информација на пресконференцијата. Подоцна ќе се вратиме во студиото пак да проговориме со мојот денешен соговорник, а тоа е доктор Иван Барбов, кој што е специјалист невролог и ни доаѓа од клиниката за неврологија, се разбира за ретките болести. Весна Алексовска, председател на Сдруженијето Живот со предизвици, но и сама редок пациент, ќе ни каже повеќе за предизвиците со кои се соочуваат ретките и за решенијата за кои се застапува Сдруженијето. Повери, Весна. Благодарам. Секоја година, колку и пресконференцији да правам, повторно имам трема. Тремата е позитивна, затоа што доаѓа од фактот дека знам дека не се застапувам за мала група на луѓа, туку напротив за една голема група на ретки луѓа, луѓе кои сакаат да имаат подобар живот и кои секогаш се соочуваат со секојдневни предизвици, кои понекогаш изгледаат можеби и не толку важни, но за нив се екстремно важни за да имаат еден поквалитетен и понормален живот и да се чувствуваат како дел од ова општество. Секогаш и секоја година го отвараме прашањето на тендерските постапки, на доцнењето на лекови, на одолговлечувањето на постапките и знаеме дека мора да се најде решение за истото, мора да се прават навремено, да се прават порано ако треба, да се прават со поголеми количини, што е пречка поради одобрените буџети. Оваа година излезе тендерот конечно оваа недела. Знам дека терапијата не е единственото што е потребно за ретките болести, затоа што за голем дел од нив нема терапија и тоа го знаеме. Од 6000 ретки болести само за околу 250 до 300 постои терапија, а за другите не постои, што не значи дека истата не треба да биде обезбедена навремено и што е можно побрзо. Кај нас терапијата се обезбедува само еднаш годишно преку тендерска постапка и доколку сега се регистрира нов пациент еве овој месец, тој пациент ќе мора да го чека тендерот во идната година за да ја добие потребната терапија. За жал на овој начин болестите прогресираат, а некогаш се губат и животите на пациентите. И тоа треба да се најде начин да се реши соодветно. Ние апелираме секоја година, уште од 2016 година па наваму, дека мора да се најде соодветно решение. Од друга страна пак има нови лекови, во овој тендер гледаме нови лекови, затоа сме срекни. Сега и пациенти со Алажил синдром ќе добијат лек, пациенти со порфирија ќе добијат лек, и тоа и пациенти со Фабри кои се ново откриени исто ќе добијат лек. И тоа е навистина за поздравување. Јас знам дека Комисијата за ретки болести навистина напорно работи, без никаков надомест, тоа морам да кажам, дека тие луѓе се состануваат и регистрираат пациенти без да добиваат пари за тоа, што навистина е од големо значење за пациентите и семејствата. И имаме огромна почит кон докторите специјалисти кои тоа го работат. Знаеме исто така дека има и лекови кои не се обезбедуваат сеуста, како што е на пример лекот за Фридрих атаксија кој минатата година FDA го одобри во Америка, сега го одобри и во Европа, но кај нас има правило во програмата дека треба да се почека година две да се види како делува лекот на пациентите во Европа за да стигне кај нас, што би значило прогресија на болеста кај пациентите. Поголемиот дел од болестите ретки се прогресивни и генетски. Доколку не се третираат, си прогресираат
и до се прават многу симптоми кои натаму не можат да бидат вратени, како што е Фридрих атаксија, каде што мускулите се тие кои страдаат. Знаеме дека раната диагноза е важна, но ако немаме пристап до ран пристап до терапија, тогаш раната диагноза ќе ни значи на некој начин и некое измачување и проблем и стрес. Ја имам болеста, го има лекот, јас треба да најдам начин да го добијам. Од друга страна, морам да го повторно некако да го фокусирам и делот на децентрализација кој го барам, иако знам дека институциите некако тешко го прифаќаат моментот на децентрализација, лековите се скапи, дистрибуцијата не е едноставна, но не само за редките, туку и за честите болести, многу пациенти од нашата држава мора да патуваат до Скопје и тоа создава и гужва на клиниките, троши капацитет на клиниките, на клиничкиот центар во Скопје, создава гужва и во градот Скопје, нели? Затоа што луѓето мора да допатуваат тука за да земат терапија и да направат контролни тестови. И мислам дека е можно решение, како што е изнајдено за диабетис, да се изнајде и за ретки и хронични болести, да можат да се третираат и надвор од Скопје, па и да прават одредени контролни тестови. Малце одолговлечувам затоа што многу се предизвиците и секогаш се викам ќе заборавам нешто да кажам. Дури и да изнапишам се, ми се чини дека се некоја студија од 100 страни. Работите што ги кажувам се од директен контакт со пациентите и семејствата и со докторите, не се нешто што само јас го преживувам како пациент, туку се собрани буквално од сите пациенти кои ги познаваме во Сдруженијето, затоа што и самите патуваме и во Битола, и во Охрид, и во Струга, и во Виница, и во Берово, сакаме да ги гледаме пациентите, да зборуваме со нив и да ни кажуваат што им е значајно. Затоа што само ако работиме заедно можеме да напредуваме. И затоа ми е драго дека секогаш кога имаме настан, ние имаме поддршка и во публиката, и во говорниците, од доктори, од семејства и пациенти, од фармацевски компании, од медиуми, од дистрибутери. Имаме огромна поддршка и од истражувачи, генетичари. Значи, ние знаеме дека не сме сами и тоа за нас многу значи. И знаеме дека институциите не слушаат, но дека не секогаш решенијата се брзи. Системските решенија ни значат и сакаме да ги унапредуваме што е можно подобро. Сакаме да се поврзе здравството со социјалата, за да може и социјалните услуги полесно да се добиваат, да не мора да бидеме лица со посебни потреби за да добиеме некоја социјална услуга, туку да ги добиеме како лица со ретки болести, затоа што лицата со ретки болести се горди на својата ретка болест и не сакаме да ги стигматизираме и да ги маргинализираме. Оваа година одлучивме да се фокусираме на рана диагноза, поттикнати и од самиот момент дека конечно имаме неонателен скрининг за сите новородени за фенилкетонурија, предходно беше само на дел од нив и многу ми е мило што сега конечно се прави на сите. И сакаме да работиме на многу други ретки болести за да се откриваат пациенти, пошто забележавме дека на нас од 15 години од некои болести не излегуваат нови пациенти. И тоа за нас е чудно, пошто знаеме дека се генетски и дека се пренесуваат семејно. И сфативме дека може би е добра идеја повеќе да соработуваме со лекарите по обшта и семејна медицина, соматичните, со примарното здравство, пошто тука го гледаме столбот, знаеме дека треба да се градат капацитети и сакаме да соработуваме повеќе. Овие постери што ги гледате и флаери пред вас се само дел од она што го изработевме до сега, ке има уште за многу други различни болести. Ќе патуваме низ државата, ќе ги делиме, ќе разговараме со лекарите. Значи, нема да правиме, може би, едукации каде што ќе се собереме 100 луѓе и ќе држиме предавања. Не, индивидуално ќе посветиме внимание, затоа што знаеме дека и пациентите понекогаш подобро објаснуваат што чувствуваат и какви им се симптомите и како им се открива болеста и тоа е добро некогаш да се слушне од лекарите. И знаеме дека матичните лекари ќе посветат внимание во ова, затоа сме тука и да подпишеме и меморандум денес,
за да ја започнеме оваа соработка. Најпрво благодарност до сите присутни и до медиумите што ја подржуваат оваа кампања. Голем дел од педиатрите и професори на клиниката за детски болести, на кои навистина сме горди, бидејќи они се исто како и примерно здравствен столб за откривање на овие ретки заболувања. Здружението на лекари по обшта и семена медицина го прифати предизвикот на Здружението Живот со промени, бидејќи ние матичните лекари, семените лекари сме првиот контакт кој што го имаме всушност со пациентот, со било кој симптом и слично, тие доаѓаат кај матичниот лекар да се пожалат. Потребни сме им на тие пациенти, бидејќи како што слушнавме од председателката на Здружението Живот со промени, се откриваат ретките болести во многу касна фаза, кога веќе е доцна и кога лековите не можат соодветно да делуваат. Заедно со Сдружени сили ќе се обидеме преку контакти со матичните лекари и нивните активисти од страна на животот со предизвици да се запознаат лекарите поблиску до болеста, но меѓутоа да изнајдеме и заеднички заклучоци да настапиме пред соодветните власти и пред Министерството за здравство дека матичните лекари конечно треба да им се одврзат рацете и да добијат поголем број на ингеренции за да можат да ги водат и рано откриваат да го прават скринингот на тие пациенти со ретки болести. Бидејќи како што сите знаете, ние сме ограничени со лабораториски претраги во примарно здравство кои можеме да ги изведуваме, а имаме компетиции да можеме да направиме повеќе пред се во интерес на граѓаните со ретки болести. Оваа акција е замислена да се одвива најпрвин во почеток на месец март во градот Скопје, ќе се одвива по општини, при што Сдружението на лекари по обшта и семена медицина ќе ги повикува лекарите во преддоговорени термини, каде што ќе се сретнат со представници на живот со предизвици да поразговараат за нивните симптоми и болеста, но меѓутоа да се добие еден заклучок што можеме едни на други да помогнеме и каде можеме да влијаеме за рана диагноза и третман на овие заболувања. После градот Скопје ќе започне движење и караванот во другите градови низ Македонијата, каде што голем дел од лекарите, специјалисти по семена медицина ќе земат активност заедно со Сдружението Живот со предизвици. Нашата идеја е овие постери и флаери да бидат во ординациите на матичните лекари, затоа што знаеме дека и ние самите луѓе никога ќе се читаме, па ви и читаме и на Google, што никогаш не е добро на интернет да пребаруваме работи, но ова се проверени информации, а воедно ќе споделуваме информации за Сдружението, за да може да не контактираат тие што имаат проблем и што им е потребна помош и поддршка. И соодветно ќе дадаме информации за како се регистрираат пациентите, кај кој доктор треба да бидат реферирани за да се открие одредена болест, како се реферираат за да добијат генетска анализа, како работи програмата за ретки болести. Таквите информации се изработени во соработка со Министерството за здравство, со координаторите на Комисијата за ретки болести, затоа што сакаме сите да имаат точни информации, затоа што често ни се случува да ни се јавуваат и пациенти, и доктори, да не прашуваат како се регистрира некој пациент со ретка болест и како оди процедурата да се стигне до одредена терапија или услуга. Со позитивната листа немам ништо информација нова во моментот. Мислам дека не се случува ништо во моментот, пошто и тие не беа сигурни дали ќе има можност да се случува додека нели се спремаат избори, имаме техничка влада и мислам дека за тоа ќе треба да чекаме веројатно после избори, како и за многу други работи и промени што ги сакаме. А што се однесува до пациентите и терапијата, не можам точно да одговорам кој и колку време ќе има терапија, затоа што не ги знам точните количини. Тоа може веројатно најдобро да го одговорат од Комисијата за ретки болести, координаторите во Министерство за здравство, кои имаат пристап до бројките и количините за терапија. Но од искуството од минатите години знаеме дека секогаш фалат лекови во одреден број на месеци, од 1 до 3 месеци за различни диагнози. И минатите години тоа се покриваше преку анекси со 20% со цел да се донесе дополнителна количина и да се покрие тој јас да нема недостаток на терапија и се надевам дека истата можност повторно ќе биде искористена за пациентите да немаат недостаток во никој случај.
но морам да кажам дека има пациенти кои се ново регистрирани и нели го чекаат новиот тендер за да ги добијат лековите. Тоа е другиот дел на другата страна на оваа приказна со терапија. Да, токму таква беше присуд кој што беше наша екипа од ТВ Сонце, го проследивме и го презентиравме до вас да слушнете сето она што тие го имаат нели како план и за одбележување на месецот на ретките болести, онаа кампања која што ја најавуваат. Како што кажав на почетокот, со мене веќе во студиото е професор доктор Иван Барбов, кој што е специјалист невролог и ни доаѓа од клиниката за неврологија и со него ќе поразговараме малку на тема ретки болести. Ви благодарам што одвоивте доктор Барбов време да поразговараме за оваа тема. Благодарам на поканата и навистина секој пат ми е чест кога гоствам кај вас и во вашата телевизија. Така. Кажав ке говориме за ретките болести. И вие сте вклучени нели како клиника во ова, бидејќи нели има и невролошки ретки болести за кои што подоцна ќе кажаме нешто повеќе. Како ќе се одвиваат активностите? Ќе да ве прашам. Значи февруар месец е месец посветен на ретките болести, односно подигнување на свесноста за овие заболувања, а тука мора да ги спомнам две дами, Весна Лексовска и Гордана Лолеска, кои со своите здруженија прават голем број на активности, фактички целиот овој февруар има активности кои не подсетуваат нели на овој или на оној начин за овие заболувања. Кампањата иначе почна на 1 февруар во Охрид, па минатата недела нели во петокот имаше настан Весна Лексовска. Ја за жал заради моите обврски не успеав да присуствам на овие настани, меѓутоа сега на 29-ти е завршниот настан во врска со овој кампањата за ретки болести и месецот на ретките болести. Тоа ќе се одржи на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во организација на професорот Тодор Арсов, кој се бави со генетика и нели баш во диагностиката на овие заболувања. Тука исто така ќе учествуваат Весна Алексовска и Гордана Лолеска со своите приказни нели за и сами нивите, тие за, се соочуваат да, со таква со ретките со овие заболувања и ќе имаме предавање јас и уште една колешка од детска клиника, така да ќе се со овој настан и со овие предавања ќе се заокружи ова заокружи така целиот месец февруари кој што беше посветен на ретките болести. Тие ја најавија кампањата која ќе започне од март. Мислам дека е тоа нешто многу добро што ќе го прават во однос на што поскоро се извинувам да се диагностицираат сите оние кои што се соочуваат со ретки болести или да дознаат нешто повеќе за оние симптоми специфични кои што се. Македонија има регистар за ретки болести. Што откриваат податоците кај нас? Ретка болест се смета доколку има најмалку еден пациент на 20.000 жители, иако тоа варира од држава до држава, зависно нели некои ретки болести во некои земји се повеќе застапени, во некои помалку. Меѓутоа, таа е дефиниција во светски размери. Инаку во Македонија има комисија за ретки болести во состав на Министерството за здравство, која фактички кај што го води регистарот и каде се нели дават терапиите на пациентите за се разбира за оние за кои има терапија. Така. Така да тоа е една целина што функционира и на тој начин нели од самата диагноза до регистарот до терапијата, значи се оди преку ова комисија. Што представува ретка болест? Што е ретка болест? Значи, спомнав ретка болест, значи, ако има еден, најмалку еден пациент на 20.000 жители, иако во контекст на предходното во Македонија тоа е, се смета ретка болест, ако има еден пациент на 100.000 жители. Значи, тогаш веќе може да се каже дека е ретка. Да влезе во регистрот, затоа отприлика, значи, најмногу 20 пациенти може да има од ретка болест, нели, за да се терапијата набавува преку овој фонд што постои значи, во моментот. Значи, ако има помалку од 20, тогаш не може да се значи, набави терапија? Значи, треба да има помалку од 20. Помалку од 20. Доколку има повеќе од 20 пациенти, веќе не се смета за ретка болест и во тој случај треба терапијата да се набави на друг начин. А, така.
Кога може да се открие, да се диагностицира ретката болест? Како оди процесот? Докли е процесот? Бидејќи еве сега со оглед на тоа што видовме од прилогот дека почнуваат една кампања, значи тука фактички матичните и семејните лекари се многу битен момент во откривањето. Како оди постапката? Значи постапката не е едноставна, затоа и ова кампања на вистина позитивна. Да, бидејќи се извинувам што прекинувам, понекогаш луѓето лутаат од еден специјалист до друг специјалист додека на вистина се открие ретката болест и поминува долг период, што може да биде нели на некој начин и фатално за самиот пациент. Некојпат дијагнозата е многу лесна, поготова ако во семејството веќе има болни од таа болест, бидејќи едно 80% од ретките болести се наследни, иако има и инфективни, има и автоимуни, меѓутоа најголем број се наследни. Доколку во тоа семејство има заболен член и се појават симптоми кај некој друг член од семејството, тогаш веќе ние сме ориентирани дека се работи веројатно за истото заболување спрема начинот на наследување. Меѓутоа во семејства каде нема, тогаш процесот на диагностика оди потешко, иако некои ретки болести имат типични клинички слики и лесно може да се препозна дури и со самиот невролошки преглед. Меѓутоа има ретки болести кои се мултисистемски, зафаќаат повеќе органи, на пример зафаќаат бубрезите, срцето, периферниот нервен систем, мозокот, хематопоетскиот систем и во тој случај некојпат пациентите едноставно лутаат од еден специјалист до друг, па ќе се направи една диагноза, друга, се додека не се направи комплетната слика со сите симптоми и на крај сето тоа да се потврди со генетско тестирање. И на вистина диагнозата не само кај нас, туку и во светски рамки некојпат може и до 10 години да касни. Ви повикав денес, бидејќи половина од ретките болести се невролошки и невромускулни. Кои се тие ретки болести кои што се од вашиот домен? Значи, спектрот на ретки болести е многу голем. Ние обично зборуваме за оние ретки болести за кои има лек и бидејќи тие пациенти доаѓаат кај нас, ги диагностицираме, го добиваат лекот и тие доаѓаат еднаш или два пати месечно да го подигнат лекот на клиниката и така е нивното пратење. И тука се најкарактерични пациентите со спинална мускулна атрофија, со понатаму со фамилијарна милидна полиневропатија, од поново време и пациентите со невромилитис оптика добија терапија, така да и тие примат терапии. И тие се поредки случаи на Вилсонова болест и на Хантингтонова болест, кои, нели исто така, имаме по неколку пациенти кои примат терапија. Меѓутоа, тука една огромна бројка на пациенти со мускулна дистрофија, дали Дишанова и Бекерова и другите видови на мускулни дистрофи за кои не постои лек, понатаму спиноцеребеларните атакси, ова кога пациентите имат пореметување во рамотежата, во движењата, наследни невропатии, голем број како што е Фридраховата атаксија, така да тоа е еден навистина голем спектар на болести и голем број на пациенти кои ние ги диагностицираме, меѓутоа бидејќи во моментот не постои лек, тоа е малку нели хендикеп и за пациентите, меѓутоа и за лекарот, бидејќи навистина не можеме тука, освен симптоматска терапија, не можеме ништо повеќе да помогнеме. Кај нас застапени се сите овие што ги споменавте? Да, застапени се. Има и некои ултраредки болести кои ние сме ги диагностицирале, кои сме ги и објавувале во списање, бидејќи во светот има 20 или 30 случаи, значи има неколку такви редки болести кои сме ги диагностицирале. Меѓутоа, на крајот се сведува на тоа да тие влезат во регистарот и да се надеваме дека во догледно време може би ќе се најде некоја терапија. Дали може вака сега од за сите помалку нешто да кажеме во однос на симптоматологијата за еве на пример да слушнат нешто повеќе нашите гледачи во однос на ова што еве вие го третирате? Па вака може би најинтересна и најпозната на гледачите е спиналната мускулна атрофија. Таа е позната по едно момче, наш пациент, нели, кој ја има болеста и кој неговата мајка со неговото здружение се бореше да биде леко достапен за него и тој пред неколку години, мислам, почна терапија со спинраза, која после се набави за поголем број од децата. Тоа е спиналната мускулна атрофија, која има 4 типа.
тип 1 се јавува од 0 до 6 месеци, значи во наредната возраст, така? Е причина за најголема причина за смртност кај дечињата кои има тој синдром на млитаво доенче, бидејќи нели болеста се одликува со намален тонус, неразвивање на мускулите. Меѓутоа другите типови 2, 3, 4 тие покасно се јавуваат и затоа нивната клиничка слика не е толку тешка, иако тип 2, да кажеме, после некој време завршуваат во инвалидска количка. Значи болеста е генетска, рецесивно наследна, треба и двата родители да ги имаат генот и во тој случај нели можноста детето да има болеста е 25%, нели да го наследи генот од двата родители. 25% може да бидат комплетно здрави, да ги наследат здравите гени и 50% да бидат носители. Ова болест некако ја спиналната мускулна атрофија беше меѓу првите ретки болести за кои се најде лек и за кои веќе има 3 лека и некако на тој начин се подигна свесноста не само за ова заболување, туку и за другите ретки болести. И може да кажам дека во моментот сите пациенти со спинална мускулна атрофија се на терапија. Значи за дечињата се набави спинраза своевремено пред неколку години. Некои од дечињата почна да го примат другиот лек, тоа се растворот Риздиплам. Додека возрастните пациенти кои ние во моментот ги имаме 10, 9 од нив беа на Риздиплам. И тоа што е најново во текот на минатата недела, првиот возрастен пациент, тоа е едно момче на 17 години, го прими леко спинраза. Значи спинраза од пред една недела е достапен и за возрастните пациенти, така да во тој поглед мислам дека ние сме, може би, не единствена, али една од ретките земји кај кои сите пациенти се покриени со терапија. Така, друга ретка болест, освен ова што друга кажете? Ретка болест е фамилиарната амилоидна полиневропатија, која почнува во покасна возраст, обично после 55-60 година, иако е наследна болест, значи почнува во покасната возраст и која е доминантно наследна. Значи, доколку родителот ја има болеста, шансите децата да имате 50%. И многу често во овие фамилии наоѓаме деца кои се носители, кои понатаму нали, во текот на животот ќе развијат болеста. Болеста има два типа. Едната е со предоминантно невролошка симптоматологија, односно полиневропатија, додека другиот број од пациентите имат проблеми со срцето, односно имат кардиомиопатија заради таложењето на амилоидот во срцето. До сега беше достапен само еден лек, тафамидис, за овие пациенти, тоа за невролошките пациенти тафамидис од 20 милиграми, за кардиолошките пациенти 61 милиграм. И еве сега пак ја пофалам Комисијата за редки болести, која во новиот тендер го... Ја прошири листата, имаше информација. Да, со еден многу иновативен лек патисиран, тоа е за пациентите со потешка форма на полиневропатија, тоа е фактички една терапија која ги придушува гените, патолошките гени и на тој начин се намалува продукцијата на патолошкиот протеин. Значи, иновативните терапии, ако сме ние мала држава, навистина полека, меѓутоа стигаат за терапија на пациентите. Фамилиарната амилоидна полиневропатија, исто така рече, сите пациенти се покриени. Скоро имаше на телевизија еден пациент кој треба кардиолошки лек да прима за ова терапија. Мислам дека со новиот тендер и тој ќе биде опфатен, така да сите пациенти ќе бидат покриени со соодветна терапија. И тоа исто така мора да го спомнеме болеста нейромилитис оптика, односно спектрум на болест поврзана со нейромилитис оптика, кој е еден вид на мултипла склероза. Мултипла склероза не е ретка болест, значи таа е доста честа. Меѓутоа, ова форма има посебна клиничка слика. Има антитела кои се позитивни само кај ова заболување и се одвојува како посебен ентитет. Во Македонија веќе имаме дијагностирано околу 10 пациенти со нейромилитис оптика и тие не се третираат со класичната терапија за мултипла склероза, туку има нови иновативни лекови. Така да мислам, веќе 8 пациенти се на терапија, што е голем успех, бидејќи
Ова болест, иако е форма на мултипла склероза, е со многу потешка клиничка слика и настанува многу побрзо инвалидноста кај нив. Друга некоја? Другите болести се исто така присутни, како што е Вилсоновата болест, болест на пореметен метаболизам на бакар, каде е погоден централниот нервен систем, меѓутоа е погоден и црниот дроб, често развија цироза, така да тука е мултидисциплинарен пристапот од невролози, ентерохепатолози во лекувањето и третменот на ова заболување. Понатаму Хантингтоновата хореја, исто така наследна болест, кој се манифестира со неволни движења кои го пореметуваат нели животот на пациентите. И тука секако е миотрофичната латерална склероза, која пред кога почна нели ова комисија за ретки болести влезе во регистрот, бидејќи тогаш имаше мал број на пациенти. Меѓутоа денес со амиотрофична латерална склероза имаме над 30 пациенти, значи не го исполнува тој критериумот за ретки болести, веројатно во скоро време ќе се најде друг начин овие пациенти да ја примат терапијата, бидејќи нели лекот што го примат и не е толку скап и може самите клиники да го набават или да биде покриен преку фондот за осигурување. Дали најчесто сите ретки болести се генетски предизвикани? Па спомнав јас дека најчесто, може би 80% се генетски, меѓутоа има тука ретки и автоимуни заболувања, има некои ретки инфективни заболувања, метаболни заболувања, така да не се сите наследни и меѓутоа тие што не се наследни има специфични тестови нели со кои се откриваат клиничката слика, така да би требало дијагнозата да не е проблем. Дали се случило некогаш од оние генетски нели наследни заболувања да дијагностицирате ретка болест кај некого кој што нема во семејството таква ретка болест? Па се случува секако, значи тоа може да се објасни на два начина, дека е тоа нова мутација, дека настанала мутација кај родителите или при самото зачнување, односно ембрионот бил изложен на некои надворешни, тоа се најчесто радиоактивни зрачења, ренген зрачења на кои пациентите може да бидат изложени. И тоа што кај нас ове пациенти се на некој начин стигматизирани и многу често се случува фамилите, иако има во фамилијата болниот некој заболување, тие тоа да не го кажат, да не го кријат, па откако ќе се диагностира пациентот, нели откако ќе се постане терапија или сето тоа, ретроградно да дознаеме дека има и друг член на фамилијата. Иначе најчесто се овие новите мутации и така да во тие семејства не мора да има други заболени членови. Така. Интересно нешто што можевме да го забележиме, а и ве следев на еден од нашите медиуми, говоревте за болеста на Селин Дион. Дали и таа невролошка? Да, тоа е невролошка болест. Дали имаме кај нас таков случај? Па, кај нас имаме една пациентка што е вака, има клиничка слика, тоа е болест на вкочаните мускули, Стив Персон синдром. Имаме една пациентка која на вистина има многу слична клиничка слика, меѓутоа кој ова заболување има едни антитела, така речен гата антитела, кои треба се позитивни, се главен дијагностички критериум, кои за кај неа беа негативни, така да не може со сигурност да кажеме. И сега, баш пред неколку дена, примивме еден пациент на оделение маш, кој е навистина со еден голем ригор, укоченост на мускулатурата и кој навистина личи новој синдром, меѓутоа него го хоспитализиравме пред неколку дена и сега ќе видиме дали евентуално кај него се работи за овој редок синдром. Во однос на случајот со Селин Дион, дали е тоа исто некое наследно заболување, генетски или? Не, тоа е автоимуно заболување. Добре. Значи, организмот ствара антитела кои ги напаѓаат мускулите и прават тие мускули да не се релаксираат, односно цело време да бидат во грч. Значи, не се работи за наследно, туку за автоимуно заболување. За автоимуно заболување. Причините се непознати, предпоставувам, бидејќи никогаш не се знае. Да, и затоа тие антитела ги испитуваме, бидејќи тие антитела нели се специфично за ова заболување. Иако и кај диабетес мелитус инсулинозависен, може да се јават истите антитела, али клиничката слика нели е сосема различна. Како ќе оди текот на болеста кај еден ваков пациент?
Што се презема? Има ли лек? Значи, бидејќи се работи за автоимуно заболување, тогаш тука се имуномодулаторните лекови, како што се кортикостероидите, имуноглобулините. Ние видовме Селин Дион се појави на една манифестација, дури поправена и освежена, така да... Значи, примајќи ги овие лекови, незината состојба се подобрила, иако знаеме дека автоимуните болести се доживотни. Значи, болеста ќе има доживотно, меѓутоа, веројатно може да се, да се постигне, велиме, релапс, односно, ремисија на болеста, кога болеста е во мирување и со соодветна терапија нели може да се контролира. Има ли Македонија здравствена политика за поддршка на луѓето со ретки болести? Во сите оние лавиринти кои што тие нели секојдневно одат за да си првин да се диагностицираат, па потоа и еве како што кажавте, ако нели треба да дојде нели тендер, тоа Весна секогаш кога ми гостува го кажува дека од тендер до тендер има многу луѓе кои што веќе ќе се диагностицираат со ретка болест, па треба да чекаат година дена за да добијат лек. Има ли некоја иницијатива, еве вака вие сите што сте нели и вклучени во процес на лекување на овие пациенти со ретки болести, да некако се издействува да не мора да се чека година дена за да некој добие лек, ако нели има за таа болест? Значи, веројатно тука, неверојатно туку сигурно, финансиските средства се главната пречка во остварување. Инаку не само за терапиите, за диагнозата, да кажеме, во Македонија единствена акредитирана лабораторијата е лабораторијата на Македонската академија науки и на уметности во Ману, каде се прават генетските тестирања. Меѓутоа и тие се финансиски ограничени, така да за некои тестирања, посебно ако треба поопширни тестирања на цела екзона, ако треба да се направи, бидејќи со првичните тестирања не сме докажале болеста, па ни требаат пошироки генетски тестирања. Во тој случај некој пат за резултат се чека и 5-6 месеци, а тоа сепак во прашање се финансиски средства, значи треба да се оделат поголеми финансиски средства и за генетските лаборатории, дури и за диагностицирањето. Да. Ние секој пат добиваме писмо од МАНУ дека веќе се потрошни количините, па дека треба да се почека, да се помалку пациенти праќаат само тоа што е необходно. Така да, иако знам дека во Македонија веќе има и приватни генетски лаборатории, али сепак цените на генетски тестирања се многу високи и јас досега не сум пратил пациент на приватно, бидејќи сепак МАНУ имаме одлична соработка и одлични резултати. А во однос на ова недостапност на терапијата за новите пациенти, бидејќи кога ќе се распише еден тендер, се распишува за одреден број на пациенти. Во меѓувреме новодијагностираните пациенти мора да чекаат една година. Точно, на вистина е долго. Да, и веројатно тука треба да има некоја варијанта, да кажеме, кога се склучува договорите со компаниите, да има можност да се поголема количина набави во текот на годината. Знам дека има такви анекси за 10% од количината може плюс да се набави, меѓутоа тогаш некој па тоа не е доволно да се покрие цела година. Веројатно тука во начинот на тие тендерски постапки треба нешто да се направи, меѓутоа веројатно и тука финансиските средства се проблем. Значи да може компаниите да стварат, да склучуваат директни договори, бидејќи лековите за ретки болести се иновативни лекови. Значи обично тие се 2-3 години, значи нема патент да друга компанија ги произведува, само една компанија и така да на тендерот учествува само таа компанија, да може да се склучи директен договор со нив во случај за поголема количина, нели, да се леко директно набави. Дали имате увид, нели, бидејќи сте сепак вклучени во процесот на третман, на лекување, соработувате можеби со некои ваши колеги од надвор, како одат кај нив работите? Дали исто како кај нас се чека една година или можеби таму се работите попридвижени, па секогаш кога некој има потреба се добива лек? Па ние соработуваме најчесто со соседите, со Бугарија, Србија, Хрватска, Словенија, овие држави што се членки на Европската унија, значи кај нив има друг начин, штом се диагностицира болеста, лекот е веднаш достапен. Србија е нешто слична ситуација како кај нас, меѓутоа не одат преку комисија за ретки болести, туку
имат некој посебен фонд кај да што ги пријават пациентите и навистина тие побрзо добиваат. Србија има веќе да кажеме и генска терапија за спинална мускулна атрофија која кај нас уште не е достапна. Таа терапија за најмалите дечиња за ново дијагностирање, генската терапија нели се дава само во една инфузија и би требало тоа нели на тој начин да биде излекувано, така да тие модели веројатно ќе треба еден ден и кај нас да се применат. Дали досега сте присуствувале на некој состанок еве како некој кој што е представник и кој што дијагностицира ретки болести од неврологијата на комисијата или со Министерството за здравство, па и вие еве како доктор или како стручен некако да посочите да го смена тој принцип со тендерот на годишно ниво? Па видите, кај нас се сменија неколку министри за здравство за кратко време. Секој министр си правеше своја политика и своја комисија за ретки болести. Јас некако никој пат не сум бил член на оваа комисија. А не сте биле ни повикан да се консултира? Бев повикан порано пред неколку години во врска со некој заболување кога имаше дилема дали пациентот треба да го прима овој, кога за еден пациент има два лека, да кажеме. Так. Сум бил неколку пати повикан, тоа беше пред неколку години, така да во општо комуникација на лекарите што дијагностираме и што работиме и комисијата е писмена преку стручните колегиуми, преку писмата што ние ги праќаме до комисијата, така да многу не сме учествувале во нивната работа. Значи, би требало нешто кај нас да почне да се менува во однос на сето ова, бидејќи нели секогаш што се вели она за кое што еве и денес говориме и за кое што еве од пресконференцијата слушнавме, за што се нели се заложуваат и се борат луѓето со ретки болести, секогаш се тие оние кои што ги трпат последиците на некој начин, без разлика дали државата има, нема, меѓутоа навистина мислам дека треба да има поголем сенс и поголема како да кажам поголема одговорност кон сите овие луѓе кои што се соочуваат со ретките болести за да барам малце им овозможат некој достоинствен живот. Буџетот претпоставувам никогаш не е доволен за она што се бара. Мислам дека ова година е доста зголемен буџетот и има доста нови иновативни лекови кои ќе се набават и исто постоечките за поголем број на пациенти, така да се надевам дека ова тендерска постапка регуларно ќе се заврши, бидејќи, знаете, ако има жалби, поплаки, па додека се реши, тоа може да се долговлече, али доколку оди се, како што е предвидено со таа динамика, нема да има застој во терапијата што пациентите ќе ја примат и мислам дека ќе има терапија за, речи си, сите пациенти со ретки болести. Сега, бидејќи имаме нов министер, мислите дека ќе се смени составот на комисијата со новиот министер? Бидејќи тоа повторно пак ќе предизвика одолговлекување на многу работи. Па сега јас со тоа не сум запознаен. Така. За сега истата комисија и може би подобро таа комисија да не се... Да, бидејќи си во тек работите. Да не се менува, бидејќи во тек работите со овој тендер што е реализиран. И не е убаво, мислам, ова да комисија постојано да се менува, туку бидејќи членовите, овие се членови што и повеќе години наназад работат, обично се менува председателот или плюс некој членове, или углавном таа една комисија која повеќе години се исти, има представници исто од Министерство за здравство кои тие се исти членови на комисијата, така да мислам дека подобро е постоечката комисија да работи, бидејќи си ја знае работата. Така. Доктор Барбаров, што би препорачал на нашите гледачи во однос на ретките болести? Што е тоа нешто специфично што треба да се забележи еве кај некој што може би не е поврзан генетскиот фактор, а некои специфични симптоми за некои од овие заболувања кои што треба да му посочат дека може би има некоја ретка болест? Значи, не само за ретка болест, за било која болест, иако ретките се генетски, најчесто се јавуваат во младата, во детска или во рано адолесцентна возраст, значи секој некој симптом отстапување што не е вообичаено за таа возраст, на пример дете од 4-5 години добие слабост во рака и нога или добие епилептични напади, значи сето тоа што не е вообичаено за лица од некоја возраст треба да
погоди сомневање дека се работи прво за заболување. Точно така, да. И веднаш, па веднаш да се јави лекар, па потоа да се види дали се работи за честа или за ретка болест, да се разграничи. Меѓутоа, секој симптом што не е вообичаен за некоја возраст, или да кажеме, еве, деменција, знаеме, болест на старите луѓе, меѓутоа се јави заборавање кај 20 или 30 годишна особа. Тоа веднаш треба да се реагира. Да се реагира. Значи, сето она што не е специфично за возраста, да, а се јавува како симптом, веќе треба да биде аларм дека треба веднаш да побараме лекарска помош. Да се побара лекарска помош, да. За да се види за што станува збор. Так. Уште еднаш да повториме, значи во четврток се одбележува, односно да, се заокружува месец февруари, рековте на Универзитетот во Штип. Во Штип, да. Така, ќе бидете и вие таму. Да, и се надевам дека ќе помине секако што треба и се надевам дека сето оваа кампања што еве ќе ја спроведат Сдруженијето Живот со предизвици и семејните лекари, ќе вроди со плод, се со цел, нели, навреме да се диагностицираат ретките болести. Ви благодарам многу за денес, што еве бевте мој соговорник и што кажавме нешто повеќе за оваа проблематика и ние да го одбележиме, нели, како емисија и како телевизија овој месец за ретки болести. Па се надевам во некоја следна прилика, доктор Барбов, ќе дојдете да ми бидете гостин, да обработиме некоја друга тема, како што спомнавте, може би да проговориме и за деменција, бидејќи нас може би еве некако по возрастна популација не следи, па да им кажеме нешто повеќе за тоа. Секако во секое време ние одамна соработуваме и се надам дека ова соработка ќе проложи понатаму. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тука го завршуваме денешното издание на ваш термин. Се надевам дека го задржавме вашето внимание. Ве оставам во убаво расположение. Имајте добро здравје, грижете се за своето здравје, а ние повторно ќе се видиме за 7 дена во исто време.